Македонските медиуми летово јавуваа дека Бугарија создава малцинство во Албанија на сметка на македонците. Бугарските медиуми пак дека бугарите во Албанија бараат помош од Софија. Иако медиумскиот интерес стивна со одлуката на Тирана да го одложи пописот закажан за октомври, 360 степени беше на терен за изворно да ја регистрира атмосферата. Ние сме македонци, не сме българи. Ама од свеки зор, од свеки мака, ќе се правиме и българи, ама ние сме егејци македонци. Македонците велат дека вадат бугарски пасоши за екзистенција. Граѓани кои се изјаснуваат како етнички бугари тврдат уинаку. Тој не може да разбери што се македонци българи. Тие се стари хора, кои вие ги прашавте, возрастни хора, а Врник е чисто българ. По 19 поминати километри од македонско-албанската граница кај Стење се пристигнува во селото Пустец. Патот што води до селото говори за животот во местото, крпен и сиромашен. Најчестите занимања на жителите се земјоделство и рибарство. Подобро платена работа тешко се наоѓа. Млади лица речи си и да нема. Тие среќата ја бараат во поголемите градови и во други земји. Оние што останале во Пустец велат дека се заборавени од властите и во Албанија и во Македонија. Но на регионот се почесто мисли Бугарија. Има се повеќе жители на Пустец кои земаат бугарски пасоши иако се декларираат како македонци. Некои го земат нормално за да работат, значи европска држава, подобри услови за вработување во странство. Значи, мислам дека економските причини се главните кои ќе се вади. Градоначалникот на Пустец Пали Колевски вели дека досега немаат добиено помош од Северна Македонија, но затоа неодамна добиле донација од бугарска невладина организација. Конкретно имат донирано возило за противпожарна интервенција, амбуланта, значи возил за амбуланта и други работи, значи. А притисок да биде дека ово ќе биде донирано за да бидеме бугари, како немаме таков притисок, досега имаме таква работа. Од општинските канцеларии тргнавме кон центарот на селото. Фасадите на куќите покажуваат дека Пустец е место на гастарбајтери. Во единствената македонска општина во Албанија, општина Пустец, на последниот попис сите жители се декларирале како етнички македонци. Иако сите 1200 жители се декларирале како македонци, кога поминавме низ селото, можевме да забележиме голем број на возила со бугарски регистарски таблички. Бугарските регистарски таблички може секој да ги види, додека за бугарските пасоши само се зборува, иако не и пред камера. Нашите соговорници беа отворени, само кога мислеа дека камерата е исклучена. Луѓето бегат, си барат добра екзистенција и барат начини. Барат начини од секакви излези. Кои со визе, кои со кто, кои со тоа, сакат екзистенција, нема никаква инвестиција тука. Апсолутно нема никаква инвестиција, ништо. Идете за мене, Анака. Да. Со пасоши македонци од Бугарија ќе земат. Ти одват по државите, може за да живееш тука. Не може. И така ти са мачи. Ке земе български, ке барат. Од другите држави. Од Пустец се упативме на југ кон Врбник. Селото е во близина на албанско-грчката граница. Тука, за разлика од Мала Преспа, наидовме на свежо асфалтиран пат, што селото ги спојува со градот Билишта. 7-километарската делница е донација од Република Бугарија, а мештаните од бугарскиот амбасадор добиле ветување дека ќе се изгради и канализација за селото. Патот се направи од страната на българите. Му благодариме и на ними што ни го направија пато и ве молиме и вие македонците да ни помоите нешто кај село. Сите селани што ги сретнавме во Врбник се декларираат како етнички македонци, но многу млади лица одат да студираат во Бугарија, користејќи бугарски документи. Сепак, жителите велат дека досега немале притисок да се изјаснат како нешто друго од тоа што се чувствуваат. Ние сме македонци, не сме българи. Ама од свеки зор, од свеки мака,
ќе се правиме и болгари, ама ние сме егејци македонци. Ако би егејците македонци се българи, и ние влегваме од тоа такво, ама не, ние сме македонци. Во Врбник љубезно не примија и љубезно не испратија. Следната станица ни беше Корча, најголемиот град во овој дел од Албанија. Таму не пречекаа Јован Фило и Васил Стериовски. Фило, кој по потекло е токму од Врбник, вели дека сите негови соселани досега се само определувале како македонци. Во Врбник живее чисто македонско население. Значи, никогаш немаме слушнато дека во Врбник има некој потекло бугарско или живи некој бугарин. Значи, нашите татковци, дедовци не учеа на македонски јазик. Сите наши традиции, песни, ора, значи, македонски. Васил Стериовски пак е поранешен пратеник во албанскиот парламент и актуелен председател на партијата Македонска алијанса за европска интеграција. Тој предупредува дека Бугарија во последните години засилено се обидува да го асимилира македонското малцинство, користејќи ја својата позиција на членка на Европската Унија. Обвинува дека одредени представници нудат бугарски пасоши за да го придобијат и онака сиромашното македонско население. Главна цел на Бугарија е мапирање на овие територии во деловите кај што живеат македонци на пописот да извадат бугари. И тие не одбираат мерки како да дојдат до таа цел. До сега најдобра ова понуда што има е бугарскиот пасош кој наши луѓе плаќаат за да го земат за да работат во Европска унија, но освен тоа Бугарија дели бесплатни стипендии за факултет за последните години. Такви стипендии нуди за постдипломски за студирање бесплатно во Бугарија. Во Корча се сретнавме со уште еден човек по потекло од Врбник, Димитар Пандовски. Тој има сосема различен поглед на работите од Фило и Стериовски. За себе и за селаните од Врбник кои добија нов пат од Бугарија. Пандовски вели дека се бугари. Ние имаме чуено и знаеме за Българија. И нас, каде пораснавме во Врбник, билишта, во гимназија, во билишта, едно друго, сите не сметаа како българи. Или кажува како булгар. Не се слушаше никаква терминологија Македонија. И така пораснаме и така се знаеме. Пандовски е председател на Друштвото за албанско-бугарско пријателство. Во неговата канцеларија вели доаѓаат луѓе за да учат за своите бугарски корени и историски вистини. Ни покажа документи и писанија што ги собирал долги години, за кои вели дека докажуваат дека во минатото граѓаните можеле лесно да се декларираат како бугари. Но така не било од почетокот на владењето на Енвер Хоџа, па се до 2017 година, кога бугарското малцинство е формално признаено од Тирана. Ама на крајо един народ е со исти обичај, со исти закон, език, со исти песни, со исти хора, со исти обичај и нема зошто да се псујат. А тоа е един народ и тоа е български народ или македонци българи. За мене българи се. Колку јас и знам историја и читам, јас не сум историчар. Тој не се согласува со тезата дека врз македонското население се прави притисок да се декларираат како бугари. Напротив, вели дека македонските здруженија го негираат постоењето на бугарското малцинство. Колку македонци, а колку бугари има во Албанија, треба да покаже предстојниот попис. Тој беше закажан за октомври годинава, но се одложи на неодредено време од технички причини. На последниот попис, како македонци се декларираа 5512 граѓани на Албанија, а немаше посебна графа за бугари. Како други, се изјасниле само 2644 граѓани на Албанија.